Почитувана македонска јавност, имаме забегана, насилна власт која што мора да се спречи и да се сопре. Луѓе се малтретираат во канцеларии, луѓе што го критикуваат Зоран Заев им се крши вилицата и забите, а насилниците велат: „Ова ти е од Заев.“ Еден човек вработен во општина Струмица не се дрзнува лајк да стисне на критична објава за Зоран Заев и неговиот Заевистан. На Митко Георгиев му се скршени забите и вилицата. Пред година дена сторителите ги нема. Курто Дудуш, градоначалник на СДСМ, претепува човек, добива условна казна. Човек со 65 години добива 4 години затвор. Се започетуваше инцидент во кој што се скрши нога на свештеник на МПЦ. Покриен случајот. Има апсолутна неказнивост. Градоначалниците на СДСМ станаа кабадахии. Благодарам. Ваква работа немало. Реплика, пратеничката Касапи Ѓулумсер, повелете. Имаме забегана власт која што час поскоро треба да си оди.